Сузана Гавазова и Тропико Бенд в сабота ќе настапаат во селото Таринци по повод празникот Света Тројца и селската слава на селото. Богата музичка програма организира општина Карвинци, а според најавите се очекува голема посетеност. Гавазова ќе одржи час и половина концерт пред публиката, а вечерта ќе заврши со настап на гостите од Србија Тропико Бенд. Виктор Паунов, градоначалникот на општината Карвинци, истакна дека оваа традиција продолжува четврта година поред во Таринци. Во сабота на 30 мај продолжува вториот дел од музичката програма која што ќе се одржи во селото Таринци по повод верскиот празник Света Тројца, кој впрочем е и празник на селото Таринци, односно е на некој начин и селска слава на ова населено место. Веќе по трети, а во Таринци по четврти пат, традиционално продолжуваме со празнување со една богата музичка програма. Македонската фолк ѕвезда Сузана Гавазова со едно и пол часовен настап или концерт и за на крај, како финале на вечерта, ќе настапат гостите од Србија, тоа е бендот Тропико, со кој што ќе го заокружиме еве и овој дел од нашата програма за ова лето поврзано со чествување на празниците. Карбинскиот градоначалник Паунов очекува масовна посетеност и гости од повеќе места од регионот на саботната прослава во Таринци по повод празникот. Посочи дека како и Спасовден, така и овој празник ќе биде одбележан достоинствено и во празнична атмосфера. Очекувам, како и во првиот дел на празникот Спасовден, кој што се случи од пред неколку дена, да имаме масовна посетеност, гости од повеќе места од регионот и да ги пречекаме еве на некој достоинствен начин во општина Карбинци, поготово поточно во селото Таринци, и да имаме една навистина убава празнична вечер во нашата општина. Од општина Карбинци велат дека подготовките за настанот се во завршна фаза и очекуваат уште една успешна празнична вечер во општината.